Медицинската сестра Ленчо Павлова и акушерката Убавка Стоянова се овогодинешните здравствени работници од Штипската клиничка болница кои го добија државното признание за заслужни медицински сестри и акушерки. Во својот 37-годишен стаж на Оделението за акушерство и гинекологија, Стоянова има работено на повеќе работни позиции и низ нејзините раце поминале многу новороденчиња, а со самото тоа ја прави нејзината професија една од најблагородните. Стварно е задоволство кога детето дојде на овој свет. Тоа како мајката што се радува, веќе и ние сме во тоа и ние се радуваме со нив, поготово кога е недоношче, кога треба да се спасе живот, тука учествуваме нели во првата реанимација која треба да се помогне. Стварно и кога после до се е во ред, ептен задоволството е неопишливо. Медицинските сестри се носители на здравствената нега на пациентите и со тоа се рамо до рамо со докторите кои се грижат за здравјето на луѓето. Ние точно си го знаеме нашето место, затоа што носители на здравствената нега во здравството се докторите, а носители на здравствената нега се медицинските сестри. Значи точно се знае кој што треба да работи. Нема борба за статуси, секој си одговорен во својот дел од работата. Медицинските сестри од Штип утре во Струмица ќе го прослават меѓународниот ден на медицинските сестри, техничари и акушерки. Оваа година мотото е секоја кажува и пишува својата приказна, под која ќе се одбележат Светската недела на медицинските сестри и 5 мај денот на акушерките. Штипското здружение на медицински сестри и акушерки број 150 членови, истото се залага за подобрување на квалитетот во здравствената нега, помош на сите медицински сестри во нивната работа, едукација и образование.